Дербито во Виница помеѓу Слога и Детонит донесе квалитетен и возбудлив фудбал во кој двете екипи, особено во првото полувреме, се надигруваа. Меѓутоа, иако двете екипи создаваа шанси, само фудбалерите на Слога успеваа да ги искористат и во периодот од 25-та до 37-та минута да постигнат три гола. Таквата фуриозна игра практично го реши дербито кое им донесе три нови бода на виничани. Стрелец на трите гола беше Антонио Стојчев во 25-та, 35-та и 37-та минута. Во второто полувреме Детонит заигра поофанзивно со цел да постигне гол и да влезе во нешто понеизвесна завршница. Меѓутоа, фудбалерите на Слога одиграа одлично во одбраната и не дозволија да примат гол. На 15-тина минути пред крајот, тренерот на Детонит прво ја испровоцира навивачката група Улави, па потоа ја повлече екипата од теренот. По полчасовни убедувања во подтрибинскиот простор натпреварот беше доигран. Меѓутоа, ништо позначајно не се случи. Слога ја постигна третата победа во низа и со девет бода е лидер на табелата. Еве ги резултатите од третото коло. Слога Детонит 3:0, Младост Удово Василево 1:5, Дојранско езеро Брегалница Сениори 2:1, Малеш Тиверија 3:5, Раклишов Чеполе 0:3. Слободна во ова коло беше екипата на Спартмани.